Вчера околу 3 часот и 40 минути во полициската станица во Тетово, двајца малолетници на возраст од 15 и 17 години пријавиле дека околу 1 часот биле физички нападнати од повеќе лица, додека престојувале и конзумирале алкохол во угостителски објект на улица Борис Кидрич во Тетово. Според пријавата на двајцата малолетници, 17-годишниот, одејќи кон санитарниот јазол, бил удрен од непознато лице, а потоа во нападот се придружиле уште неколкумина. Сакајќи да ги раздели, се вмешал и 15-годишниот, кој исто така бил повеќепати удрен и завршил на подот. Двајцата малолетници, како што кажале, од истите лица биле тепани и надвор од објектот и притоа здобиле видливи повреди. Се преземаат мерки и активности за целосно расветлување на пријавеното и за идентификување на напаѓачите, пошто ќе следат соодветни поднесоци, информираат од Секторот за внатрешни работи Тетово. Вчера вечер околу 21 часот и 30 минути на регионалниот пат Тетово-Брвеница се случила сообраќајна несреќа во која учествувале две патнички возила, Сеат Ибица со тетовски регистерски таблици, управувано од 25-годишно лице од Камењане, и Форд Фокус, исто така со тетовски таблици, што го управувала 25-годишна тетовка. Во несреќата со телесни повреди се здобиле двајцата возачи и сопатникот од Ибицата, кои со други возила биле пренесени во Тетовската клиничка болница и по укажаната помош пуштени се на домашно лекување. Од СВР Тетово информираат и за уште две сообраќајни несреќи во Тетовско. Околу 2 часот и 30 минути во Тетовско Копанце патничко возило Опел Корса со тетовски таблици, управувано од 26-годишно лице од Раотинце, загубило контрола, удрило во дрвена електрична бандера, оштетило и олук од блиска куќа. Од излетувањето возачот се здобил со телесни повреди, пренесен е во Тетовската болница и пуштен е на домашно лекување. Причина за излетувањето е неприлагодена брзина според условите на патот, додека причинетата материјална штета се проценува на 80.000 денари. Другата сообраќајна несреќа се случила на регионалниот пат Волковија-Тетово, вчера околу 3 часот. Патничко возило Форд Мондео со гостиварски таблици, што го управувал 32-годишно лице од Џепчиште, излетало и се превртело на покрив. Со здобиени телесни повреди возачот е пренесен во Тетовската болница и по укажаната лекарска помош пуштен е дома. Причина и за оваа сообраќајна несреќа е неприлагодена брзина, а материјалната штета се проценува на 100.000 денари, информираат од Секторот за внатрешни работи Тетово.